Здраво! За денес имаме многу убав предизвик од Кико, тато Кико. Сакаше мачурот во чизми и ова ќе биде, предпоставувам, нешто најдолго што имам читано до сега во врска со приказните. Па да почнеме. Мачурот во чизми. Пред многу и многу години живееше еден мелничар кој имаше три сина. Неговата мелница стоеше во зриче, околу кое на сите страни се пустилаа златни житни полиња. А ветровите што таму дуваа се грижеа за тоа крилјата и камењата на таа мелница никогаш да не мируваат. Годините минуваа заедно со ветровите, крај оваа мелница во која животот течеше мирно и спокојно. Немаа недостиг ни во јадење, ни во пијалок, та што би можеле повеќе да пожелат. Еден ден старецот се разболе, чувствувајќи дека му се ближи последниот час, мелничарот ги викна своите синови, та им рече: «Чујте ме, деца мои, што ќе ви речам? Мошне сум стар и чувствувам дека наближува мигот на нашата разделба. Но вие веќе додатно израснавте и јас сум уверен дека ќе се снајдете на овој свет и без мене. Затоа не ми е тешко да умрам. Жал ми е само што немам Бог знае што да ви оставам во наследство. Вкупно три нешта на разделба можам да ви предадам во ваши раце. Но бидејќи ниједно од нив не може да се раздели на три рамни дела, ќе мора да се задоволите со она што ќе ви се падне». И мелничарот на најстариот син му ја остави мелницата, на средниот син му го даде магарето, а на најмладиот голем сив мачур. Тогаш старецот се прости од своите синови и умре. Двајцата постари синови беа задоволни со својот дел. Само најмладиот не знаеше што да почне со својот мачур. «Лесно име на моите браќа», почна да воздивнува, гледајќи го својот мачур. Не им се заканува ни мака, ни глад. «Но што ќе правам јас, несрекникот, со тебе? Сив ловец на глувци, освен да те приколам, па од таа твоја кожа да си направам капа». «Не тагувај, драги мој господар», прозборе мачурот за големо чудење на својот господар. «Туку гледајте, набави ми чизми, наметка, шапка со перца и ловечка торба, така да направам среќен и богат». «Знам дека си стар итрец», одговорил мелничаровиот син, смејќи се. «Тоа наочигледно го докажува множеството глувци и ставоци што досега паднаа во твоите шепи. Затоа имам верба во тебе и готов сум да те исполнам желбата. Кој знае, може би уште ќе се сврти на добро». И мелничаровиот син ја врза во крпче сета своја бедна заштеда, та со мачурот отиде кај шивачот и го замоли на неговиот пријател да му сошие убава наметка. Шивачот се согласи, но немалку се зачуди кога мелничаровиот син му се представи својот четириножен пријател. Иако никогаш во својот живот не шијал за мачури, шивачот ја прими работата, забрежувајќи дека овој необичен порачател не праша за цена. «Можете веднаш да причекате», му рече на мелничаровиот син, «затоа што оваа малечка наметка ќе биде брзо готова». Со наметката преку рака, мелничаровиот син појде потоа кај шапкарот, каде што се повтори се исто како и што се случи кај шивачот. Оттаму мелничаровиот син со наметката и шапката, украсена со долга перјаница, се упати кај чизмарот, кој исто така не можеше да му се начуди на необичното барање од порачителот. За на крај сепак да се зафати со работа и да направи за мачурот прекрасни високи чизми
од Црн Сафија. Што ми излегло од градот, зад една грмушка мачорот ги навлече чизмите. Се загрна со својата кадифена наметка и ја стави на глава шапката со пеница, со перијата. И така дотеран излезе пред својот господар, кој седеше врз еден камен, невесело гледајќи некаде во далечината. Мачорот благо го допре со шепа и рече: «Што велиш, господару? Како изгледам во оваа руба?» Мелничерот погледна во мачорот и мораше да се насмее. «Бога ми, изгледаш како вистински гров? Само уште да знам, што ли имаш на ум со таа облека и како ти ке ми помогнеш во намерата да ме направиш среќен и богат?» «Остави ми го тоа на мене», рече мачорот спокојно. Потоа ја префрли ловечката торба преку рамо и отиде на близката горска чистинка. Откако ја обиколи, рече: «Еве, згодно место каде ќе поставам примка и ловот нема да изостане». Потоа ја положи торбата в трева, го расшири неговиот незиниот отвор со врбово гранче, тури во торбата неколку грстови жито, па се притаи зад едно стебло и почна да чека. Не помина долго, а три ребици прескокнувајки дојдоа и гледајки ги зрната жито почнаа да ги колваат, влегувајки притоа се подлабоко кон торбата. Тогаш мачурот притрча, ги задави сите три ребици, потоа ги нафрла во торбата, а торбата ја ставил на рамо, та отиде право кон кралскиот дровец. Таму побара да го пуштат пред кралот, зборувајки дека во торбата носи славносни нешта за возвишената дворска трпеза. Иако беше зафатен со мошна и важна работа, кралот, кој за какви посети секогаш имаше достапно слободно време, нареди посетителот веднаш да биде пуштен и го пречека мошна љубопизна. Љубезно. Приближувајки се кон кралскиот престол, мачорот во чизми се поклони длабок, допирајќи го при тоа со перјаницата од својата шапка мермерниот пот пред себе и рече: «Велики крале, мој господар, грофот Карабас ми наложи да му предадам на вашето величество неколку одбрани примероци перјена дивеч од неговото богато ловиште во знак на смирно поколение». Потоа ја отвори торбата и ги извади од неа трите рибици. Зарадуван од ова неочекувано осветжување на својата трпеза, кралот веднаш го викна готвачот и му ги предаде скапоцениот подарок, потоа им нареди на слугите да го испратат мачорот до кралското азно и торбата да му се наполни со онолку златници колку што може да понесе. Отпуштајќи го мачорот, кралот милосрдно му се обрна со следните возборови: «Испорачај му ги на својот господар мојот поздрав и благодарност за подарокот што ме изненади пријатно». Со торба полна жежени златници, мажорот се врати кај мелничаровиот син. На овој само што не му искокна очите од главата кога мачорот чизми истури пред него неговите нозе цел дожд од блескави златници. Тој сакаше да го праша од кај му е токавото злато, но не можеше да зборе ниту збор од силно чудење. Но тоа беше првото во низа изненадувања што го очекуваа мелничаровиот син. Утредента мачорот се појави во дворецот со три добри здебелени зајаци. Се почесто донесуваше подароци од ловиштото на својот господар. Еднаш мачорот чизми слушна како кралот токму се договорува со принцезата, својата ќерка, со кочија да ја прошетаат малку низ околината. Решен да ја искористи оваа прилика, мачорот поита колку што можеше побрзо кон својот господар и повика: «Господару, ако ме послушаш и трнеш веднаш со мене да се искачеш на едно место каде што ќе го покажам, знај дека среќата не ти бега». Не прашувајки многу, мелничаровиот син побрза по мачорот кон реката. Додека се капеше од местото каде што беше му го покажал мачорот, најде кралска кочија во која беа впрегнати два прекрасни коњи, украсени со златна опрема.
истиот момент залелека мачорот на сиот свој глас. Напомош, напомош! Се удави милосрдниот гров Каравас. Сега и Мелничаровиот син почна да вика, приструвајќи се дека се дави, при што на моменти се нуркаше под вода, така што од неа му се гледаа само рацете кои очајнички плескаше. Откако ги чу повиците за помош, краот ја запне кочијата и ја покажа главата. Гровот Карабас, извикав чудовидено. Да не е тоа оној Карабас кој повеќе пати ми испраќаше дивеш од своето ловиште? Побрзајте, спасете го! Додека кралските слуги брзаа кон реката, итиот мачов се сокри, износеното облекол од својот господар во еден честак, па приде на кралската кочија. Ја симна својата шапка и поклонувајќи се длабоко рече: «Ах, милосрдливи крале! Мојот благодарен господар го погоди уште едно зло. Дури се капеше, кратци се приближиле Кришум и му го однеле неговото скапоцено руво. Бидејќи сето тоа се случуваше во близина на дворецот, кралот му нареди на еден слуга да испрегне од кочиите еден конј и брзо да се врати во дворецот, та оттаму да донесе најскапоцено руво од кралска одаја. Слугата одјури со галоп набрзо се врати на запенетиот конј, носејќи го рувото за гровот Карабас, кој наскоро се појави пред кралот, облечен во свила и кадифе. Кралското руво извонредно му стоеше, а бидејќи беше висок и со тенка половина, веднаш и се допада на кралевата керка. Но оваа веднаш му шепна на татка си Вуво неизоставно да го покани гровот Карабас на ручек, што кралот со задоволство го направи. Откако гровот Карабас со одбрани зборови му се заблагодари на кралот за укажаната помош, како и за честа што му ја укажа, поканувајќи го ке себе на обед, кралот му предложи да заземе место во кочијата и да се придружи кон нивната утренска прошетка. Мелничаровиот син тој одва го дочека. Таа се качи во кочијата и седна покрај принцезата. За тоа време мачорот, кој скромно ја одби поканата да седне на погорното место, покрај кочијашот, тријќи се за задоволно шепите, брзаше пред кочијата за да ја оствари до крај својата лукава замисла. Набргу стигна до големата ливада на која луѓето токму беа зафатени со косидба. Чујте ме, косачи, им се обрна мачорот во чизми. Набор го одовде ке помине вашиот милостив крал со својата кочија. Ако ве праша чија е оваа ливада, ке одговорите дека му припаѓа на благородниот гров Карабас. Ако не го сторите тоа, ке ви истепам, па така што коските со вреќе ке ги однесете во своите куќи. Малку потоа најде кралската кочија и кога кралот ја покажа главата, и праша чија е оваа прекрасна ливада, косачите викаа едногласно: «На благородниот гров Карабас!» За тоа време мачурот веќе далеко отиде, минувајќи кај големо животно, после на кое жетварите толку седнуваа крстини, што викнаа: «Чујте ме, жетвари! Набргу од тука ќе помине вашиот милостив крал со својата кочија. Ако ве праша чии се овие житни полиња, ќе одговорите дека му припаѓаат на благородниот гров Карабас. А ако не, постапите така, ќе ги изедам како глувци». Гледајќи дека со овој чуден мачор чизми нема шега, жетварите силно се изненадија и кога кралот на поминување ги праша чии се овие житни полиња, жетварите викнаа едногласно: «На благородниот гров Карабас!» Кралот задоволно климна со глава и трна понатаму. За тоа време мачорот, чие што работа уште не беше свршена, брзаше кон еден голем замок, кај кого набргу ќе помине кралската кочија. Замокот му припаѓаше на некаков позло познат магепсник. Недвоумејќи се ни момент, мачорот в чизми, кој беше исто толку храбар колку и лукав, излезе пред господарот од замокот, па со судар, со длабок поклон почна да му се додворува со сладкоречлив говор: «Високопочитуван и славен господар, низ целиот свет се пренесе славата за вашето име и на вашите магепсници сили.
затоа не можев да пројдам покрај вашиот замок, а да не ви го изразам своето искрено одушевување. Но мојата среќа би била уште подпополна, кога би можел со своите собствени очи да ви уверам во вашата чудотворна моќ. Имено чув дека можете од каква шега да како од шега да се претворите во која и да е било зверка. Дали е тоа точно? Магиевсникот се разгневи кога го виде дрскиот натрапник, наслушајќи ги ласкавите зборови од непознатиот, што му годеа за неговото слеволюбие, тој најпосле смекна сосем. Та без збор, тој седе од своето магиевсничко стапче, промрмори некакви магиевснички зборови и истиот момент се создаде пред уплашениот мачор огромен страшен лав. Мачорот како без душа избегна задеден од шифонерите. Та отаму храбро заплеска. Извонредно, блескаво. Само не верувам дека со истата леснотија би можеле да се претворите во некое малечко зверче, например. Поглушец. Охо. Стори тоа со презема гепсникот откако одново се зеде човечки лик. Ти ме засмејуваш. И тој повторно мамна со своето стапче. Истиот момент неговото тело почна да се собира, намалувајќи се се повеќе. Тури најпосле не се претвори во малечкиот сит глушец. Не чекајќи ни момент, мачорот се фрли врз него и го изеде со славост. Набрку и кралската кочија застана пред прекрасниот замок и пред да стигне кралот да го праша мелничаровиот син чиј ово е прекрасен замок, мачорот чизми веќе побрзани в замерните скали и отворајќи ја вратата на кралската кочија, рече поклонувајќи се длабоко: «Добре дојдете во домот на мојот милостлив господар Грофот Каравас. Смеам ли од името на својот господар да го замолам вашето величество и возвишената принцеза да наминат на мала закуска?» Кралот милостливо ја прифати поканата и наскоро сите се најдоа при богата трпеза, што магепсникот ја приготвил за своите пријатели. Кралот, кој се повеќе се чудеше на грофовското богатство, не можеше да му се спротистави на срцето, а да не му ја понуди раката на својата ќерка и половината кралство, што мелничаровиот син одвај го дочека. На тоа кралот го крена својот пехар и му наздрави на младиот пар, пожелувајќи им многу среќа. Истиот ден, на кралскиот дворец, е извршено нивното венчување. По кралевата смрт, мелничаровиот син го наследни целото кралство, а мачорот в чизми стана негов прв дворски советник. Ова високо знаење, меѓутоа не го попречи понекогаш да тргне во лов на некој глушец или диставарец, кој секогаш ги имаше достапно од дворецот на неговиот господар. Фала многу и се гледаме утре со некои поинтересни приказни. Чао!